Акумулацията Трцина е долга од 105 метри, а широка 162 метри, зафаќа површина од 15.000 метри квадратни. Акумулацијата изобилува со крап и лињак. Капиталните примероци на крап се ловат на современа крапска метода со олово на дно, на разни видови на бујли и на традиционален начин со пливка на пченка, леп и разни видови теста, подготвени од локални рибари. На езерото се одржуваат и домашни и меѓународни надпревари, крапски риболов со богат улов. Акумулацијата Турија се наоѓа во сливот на реката Турија 4 км узводно од селото Добрашинци и 16 км северно од градот Струмица. Акумулацијата опфаќа површина од 180 хектари со максимална длабочина од 54 метри. Акумулацијата располага со капитални примероци на крап и сом. Крап од целовиот бег и од ловен бег се лови на традиционален начин со пливка на повеќе видови природни мамки, како пченка, леп, разни видови на црви. На последните години се повеќе застапен современиот риболов на крап со олово на дно. Сомот се лови и на природни мамки како црни црви, пијавици, риби, птици, жаби, но и со големи воблери силиконски мамки. Се лови штука на разни природни мамки како пијавици, црви и рипчиња, но може да се лови на многу видови блинкери и воблери. Езерото изобилува со големи костржи, кои се права атракција за риболов со лесни вештачки мамки како воблери, блинкери и силиконци. Акумулацијата Водача се наоѓа во сливот на реката Водача 4,5 км узводно од селото Водача и 14 км западно од Струмица. Акумулацијата опфаќа површина 190 хектари со максимална длабочина 42 метри. Езерото изобилува со краповидни риби како крап, караш, толстолобик, црвеноперка, клен, белица, лињак и мрена. Крапот се лови и од брег и од пловен бег. Се лови на традиционален начин со пливка на повеќе видови природни мамки, како пченка, леп, разни видови на црви. Се лови штука на разни природни мамки како пијавици, црви и рипчиња, но може да се лови на многу видови блинкери и воблери. Америчкиот сом кој го има во изобилство се лови на природни мамки како црви, пијавици, риби, птици, жаби, но и со големи воблери и силиконски мамки. Езерото изобилува и со бела риба како клен, црвеноперка, лињак и нивниот риболов е права атракција. Грабливата бела риба се лови на природни мамки како леп, црви, пченка, пченица, рипче и на помали блинкери, воблери и силиконци. Во северозападниот дел на Македонија во близина на Скопје на река Треска на 2 км возводно од село Долна Матка во 1938 година изградена е лачна бетонска брана. Акумулацијата има должина од 5,9 км, а незината најголема широчина достигнува и до 100 метри. Езерото зафаќа површина од 0,25 км квадратни. На акумулацијата се лови пастенка на сите видови помали вештачки мамки како блинкери, воблери, силиконци и вештачки мушици. Белата риба, кленот, сколовцот, црната балканска мрена и пападиката и белата мрена се ловат на леп, трева, пченка и на разни видови црви и ларви. Кленот се лови на блинкери, воблери, силиконци и вештачки мушици. Атракција на акумулацијата е риболов на клен со мушица со помош на кајак, каде може да риболовите и доживате во убавините на кањенот и недопрената природа на целата површина од езерото. Крапот се лови на традиционален начин со пливка на повеќе видови природни мамки, како пченка, леп, разни видови на црви. Се лови штука на разни природни мамки како пијавици, црви и рипчиња, но може да се лови на многу видови блинкери и воблери. Јагулата се лови со олово на дно, на гроз црви или пијавици, а може да се лови на рипче. Повелете, рекреирате се во близина на Скопје. Раче е вештачка езера сместено во подножието на Осаковските планини, оддалечена околу 6 км на север од Кочани. Изградено е на Кочанска река во 1959 година, кај некогашното село Долно Градче. Езерото е долго од 3,5 км, а широко 0,2 км, со најголема длабочина од 29 метри. Површината на акумулацијата изнесува 0,19 км квадратни, акумулира вода од 2,4 милиони метри кубни. На езерото се ловат крапови со тежина над 15 кг, се лови на современа крапска метода, со олово на дно, со разни видови на бујли. На езерото се организираат домашни и меѓународни надпревари во риболов на крап. Езерото изобилува со бела риба, како црвеноперка и сребрен карас, колбус и клен кои се ловат на пливка, со природни мамки како леп, пченка, разни видови на црви и ларви.